За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите киш со блитва и сирење. Во длабок сад ги ставаме белото брашно, путерот, прашокот за печиво и 100 грама сирење. Јајцето го кршиме и го додаваме во садот. Посолуваме. Го додаваме пченкарното брашно. Со рака замесуваме тесто. Оставаме тестото да отстои 30-ина минути. Во тенџере на оган со зовриена вода ја ставаме блитвата да се обари. Чешнињата лук ситно ги сечкаме. Потоа обарената блитва ја ставаме во блендер. Додаваме од водата во која се вареше блитвата. Го вклучуваме блендерот. Во длабок сад ја ставаме киселата павлака. Ги кршиме двете јајца и ги додаваме во садот. Го додаваме и сечканиот лук. Зачинуваме со зачин К плус. Во садот рендаме морско оревче. Наросуваме мелен црн пипер. Го додаваме млекото. Додаваме 150 грама сирење и измиксаната блитва. Мешаме со жицата додека смесата се соедини. На набрашнета работна маса го месиме тестото со раце. Потоа со сукалка од тестото развлекуваме кора. Кората ја ставаме во тркалезна тава за печење, обложувајќи ги ѕидовите на тавата. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 15 минути на температура од 200 степени. Со црпалка врз кората нанесуваме од претходно подготвениот фил. Ја враќаме тавата во рерна. Печеме уште 20 минути на температура од 180 степени. Потоа го вадиме кишот од тавата и го сечеме на парчиња. Четири парчиња ставаме на чинија за сервирање. Ги наросуваме со рендан пармезан. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 80-ина минути. Добар апетит!